Би сакала само накратко да ви реплицирам во делот што го споменавте дека сте имале програма. Ние, почитуван колега Минов, многу добро се сеќаваме на вашата програма, која што се нарекува План за живот за сите, и верувајте, 4 години секој ден ја држиме истата в раце, но нема што да заокружиме во неа и да кажеме ова е реализирано. Во неа беше наведено решавање на депониите. Реалноста е дека депониите во оваа држава ни чадат од сите страни. Беше наведена санација на колекторот во Охрид. Реалност, фекалии ни се излеваат во Охридското езеро при секое најмало дожде. Беше наведен хуман третман на бездомни животни. Пред една недела и самите сте сведоци дека беше нападната придружничка на делегацијата која што присуствуваше во Охрид. Тоа е негативна кампања за Охрид и Facebook статусот што истата таа го имаше објавено на социјалните медиуми. Откупно-дистрибутивни центри исто така беа ветени, но никаде нема ни трага ни глас од истите и јас ќе ве посочам да ги прашате жителите на Ресен дека уште ги очекуваат ветените субвенции, исплатата на субвенциите за цреши, додека црешите им скапуваат, и да ги прашате исто жителите на селата Лакочере од Охрид, кои што секојдневно градоначалникот ги манипулира дека утре ќе им ја исплати одштетата која што ја претрпеа од градот, од паднатиот град. За жал, колега, такви се вашите програми, премногу ветувања, а ништо во реалност. Затоа, од вашите програми едно нешто можеме да заклучиме, дека единствен начин да си ги исполните ветувањата е никогаш ништо да не им ветувате на граѓаните. Ви благодарам.